дека пред новогодишна еуфорија се чувствуваше денеска во домот на Арама во Струмица. Дечињата од прво до пето одделение заедно со хорот при средното училиште Јане Сантански од Струмица направија прекрасна атмосфера, а со тоа го најавија доаѓањето на новата 2016 година. Сите заедно играа, пеа и се радуваа на новогодишната програма, чиј организатор е Домот за деца и млади Благој Мучето од Струмица. Новогодишната програма воедно е традиционална програма која што се реализира секоја година по повод новогодишните и божикните празници. Тоа е програма на која што, нели, нормално со нетрпение очекуваат сите и децата па и возрастните. На еден начин завршуваме една година која што во најголем дел е успешно реализирана и започнуваме или навестуваме почнување на нова година која се надеваме ќе биде успешна и како ова. Новогодишната програма е доста обемна, значи исполнета е и со многу песна, со многу игра, со многу скечеви, драмски изведби кои што децата вредно ги спрема и работеа во текот на годината и денеска се обидоа во најубаво светло да ги прикажат. Со оваа новогодишна програма Домот за деца и млади Благој Мучето од Струмица ја затвора програмата за 2015 година. Оттаму се надева дека наредната 2016 година ќе биде збогатена со нови содржини и повеќе реализирани проекти. Со оваа новогодишна програма Домот за деца и млади Благој Мучето ја завршува програмата предвидена за 2015 година. И успеавме, на наша радост и на задоволство се разбира на граѓаните на Струмица и Струмичкиот регион, да реализираме некаде околу 90% до 95% од нашата предвидена програма. Се надеваме дека во текот на 2016 ќе добиеме повеќе средства за проектите со кои што аплициравме до Министерството за култура и ќе можеме да добиеме повеќе средства со тоа да реализираме пообемна програма која што ќе биде се разбира во интерес не само на нас како институција, туку и на сите деца кои што членуваат и доаѓаат во секциите кои што работат при Домот за деца и млади. Ова е традиционална предновогодишна забава организирана од страна на Домот за деца и млади Благој Мучето од Струмица.